Јас сум многу радосен што го живееме моментот кога завршува времето на поделби и кога отвараме нови перспективи, убедени дека само заедно, прифаќајќи сите наши различности еден меѓу друг, прифаќајќи ги сите наши заеднички перспективи, сме посветени на иднината која што живот значи за граѓаните на цела Македонија, но и за граѓаните на нашиот главен град, посебно на ова место кое што претставува срцето на мојот главен град Скопје, на вашето Скопје, кое што итекако го паметиме по многу убави работи во минатото, а сите мечтаеме да го вратиме оној дух кој што во минатото го отсликуваше Чаир и кој што негуваше навистина прекрасни перспективи за сите. Јас како студент имам минато доста време и во Чаир и во градот Скопје. Знам дека скопјани мечтаат по враќањето на духот кој што во Чаир многу често значеше безбедност, сигурност на граѓаните, значеше сплотеност, но значеше и таа чаирска романтика која што беше присутна, за која што јас во Скопје слушав за неа. Тоа претставува наша обврска на сите.